почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни. Општинската организација на СДСМ од Струмица, како транспарентна и демократски ориентирана партиска организација, го има прифатено стратешкото планирање како современ и ефикасен начин за управување при остварување на своите приоритети и цели, поставени во согласност со утврдените идеолошки принципи и стратешки приоритети на Социјалдемократскиот сојуз. Ние огромно внимание посветуваме на односите со јавноста, кои ги разбираме како процес од активности, алатки и промени кои работат во насока на остварување на нашите цели. Преку смислено планирано и постојано настојување, ние воспоставуваме и одржуваме двонасочна комуникација и меѓусебно разбирање со нашето опкружување. Денес ќе ми дозволите пред вас присутните да ја промовираме нашата веб страна, која претставува една од алатките на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз од Струмица, која се стреми кон подобрување на комуникацијата со нашите членови, симпатизери, пријатели и останати граѓани. И покрај тоа што постои официјална веб страна на партијата на централно ниво, заради подобра комуникација и задоволување на потребите на општинско ниво, струмичките социјалдемократи, први во нашиот регион, се одлучија да посветат сериозно внимание на односите со јавноста. Од тие причини се тргна кон изработка на веб страна на Општинската организација на СДСМ од Струмица. Таа ќе има информативен и мултимедијален карактер. Веб страната на Општинската организација на СДСМ од Струмица има за цел доближување до граѓаните преку современа комуникација, истите тие да бидат информирани за актуелните дневно-политички состојби, овозможување на отворен пристап, односно достапност до информации и транспарентност за граѓаните. Создавање на услови да се чујат предлозите, сугестиите и идеите на граѓаните, односно да се створи двонасочно комуницирање и добивање на повратни информации. Преку соодветен линк да се овозможи договори за побрзо остварени средби на одредени граѓани, симпатизери и членови на Општинската организација на СДСМ од Струмица со членовите на органите на партијата во зависност од нивните барања. Одговарање на поставени прашања од страна на граѓаните, симпатизерите и членовите на Социјалдемократскиот сојуз од Струмица, промовирање на активностите и ставовите на Општинската организација од Струмица и слично. Целокупната веб страна е концепирана со содржини кои ќе ги претставуваат сите актуелни активности и значајни настани, презентации, видеоклипови, коментари, фотогалерија, како и линкови до други корисни страници, а за нејзиното функционирање подетално ќе ве запознае Енес Исмаилов. Имаме биографијата на нашиот претседател на партијата, секретарот, потпретседателот на СДСМ, членовите на ЦО и пратеничката група. Повеќе за Општинскиот клуб на СДСМ е објаснето во вториот таб, односно второто подмени, а тоа е, може да ја видите биографијата на потпретседателот на нашата партија, на Општинската. Можеме да ја видиме биографијата на секретарот. Вебсајтот ги имаме правилата и раховникот за постапката, начинот и избирањето на кандидати за градоначалници и членовите на Советот. Линк кој не носи до страната на Социјалдемократија Совет на Македонија и исто така програмата за решение за Македонија, која што е презентирана од СДСМ. Координаторот на жени и нејзина лична биографија. Во третиот таб, комуникација, може да ја видиме визијата која ни е поставена за комуникацијата со јавност, подетално. Во ред за конференции се поставени сите конференции кои што и сите престои кои што досега ги имаме извадено. Во галеријата може да видиме повеќе слики за дешавањата и активностите кои ги спроведува ОССМ Струмица. Најпрво сакам да го изразам задоволство дека како први во регионот, како општинска организација која е едната од најорганизираните во Македонија, направи своја веб страна. Тоа е затоа да, како што истакна и мојата другарка, за подобра комуникација и информации да допрат до нашето членство, исто така до нашите симпатизери и до сите добронамерни луѓе.